Ако се гледа според интересот кој го пројавуваат партиите и поедини политичари во изборната трка за претседател на државата, во април ќе влезат најмалку пет-шест кандидати. Иако дел од партиите и поедини политичари сѐ уште калкулираат со евентуална кандидатура за претседател на државата, неколку имиња веќе се познати. Од партиите Левица прва излезе со кандидатура Билјана Ванковска, а од независните Вело Марковски. Деновиве првиот, а можеби и вториот изборен круг најави дека ќе ги трчи и Арбен Таравари како кандидат на албанската опозиција. Преостанува со свои кандидати да се произнесат и ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ, каде засега изборот се сведува на по две до три имиња. Во меѓувреме, календарски и законски гледано, почна одбројувањето до претседателските и до парламентарните избори. Државната изборна комисија ги усвои роковниците за изборните дејствија. Претседателските избори се закажани на 24 април, додека вториот круг би се одржал на 8 мај, за кога се закажани и парламентарните избори. Изборната кампања за претседателските избори започнува на 4 април на полноќ и ќе трае до 24 часот на 22 април. Собирањето потписи за претседателските избори започнува на 23 февруари и трае до 8 март до 24 часот. Кога подносител на листата на кандидат за претседател е група избирачи, потребно е да се соберат најмалку 10.000 потписи од запишаните избирачи во избирачкиот список, додека кога подносител на листа на кандидат за претседател се пратеници, потребно е да се соберат најмалку 30 потписи од пратениците. Учесниците на изборите, листата со кандидати за претседател на државата треба да ги достават до ДИК најдоцна до 19 март на полноќ.